Почитувани, ова е подкастот за секого по нешто на дигиталната редакција сакам да кажам .мк. Јас сум Жанета Здравковска, денес разговараме со Габриела Илиевска, која што е представничка на независната граѓанска советничка група Поинаку и преседателка на Советот на општина Битола, и тоа во период кога на една рака можат да се избројат жените кои што се на вакви раководни функции, односно ги водат општинските совети. Од моја лева страна е панорама на општина Битола, која што сега во моментот не можете да ја видите. Меѓутоа, она што е позначајно и што сакам да го видите е оваа барикада позади нас со камења. Ова не е конзулски дел од градот, затоа што само до пред извесен период беше дива депонија и под притисок на групава советници беше исчистена, а за понатаму да не се валка, сега се поставени овие големи камења, карпи позади нас, и е спречен приодот на граѓаните да депонираат отпад во природа. Габриела Поинаку се сензитивни за еколошки прашања и како да се подобри хигиената во градот без да поставуваме карпи на патиштата. Значи, прво благодарност денес што сум присутна и што сме дојдени на ова место, кое што, како што кажавте самите, е далеко од конзулско, бидејќи сите ние велиме дека живееме во Битола, пуштаме слики од Битола, меѓутоа ретко која гледа оваа слика. А ние како активисти, како што кажавте и претходно, многу често ги гледаме овие слики и многу често реагираме на истите. Може би ова е еден од доказите зошто и нашите реакции се такви какви што се, бидејќи очигледно дека во општината не се работи, туку се импровизира. После еден куп наши притисоци, реакции, посебно на мојот колега Чулаковски, кој што снимаше, сликаше, објавуваше дека тука има отпад, дека има депонија, дека смрди и така натаму, еден ден реши општината да дојде да направи акција пролетна. Кога ние дојдовме, кога се појавивме, тоа буквално беше само сликање од страна на функционери. Меѓутоа, еве, можам да кажам дека сме чекор напред, бидејќи се поставила некаква бариера природна од карпи и се решил, можам да речам дека се решил проблемот. Токму заради тоа можеби и нашите реакции се почести и погласни, бидејќи нас не ни требаат вакви решенија, туку ни требаат вистински решенија, поставување на вистински луѓе на вистински места кои што би решавале проблеми онака системски како што треба. Зошто, например, во нашиот град да нема место каде што може да има да се пријави, каде се фрла таков отпад на таква депонија и по тие пријави да се излези на терен, да се реагира и да се работи. Меѓутоа, има и друг момент, а тоа е дека ваквите депонии се почесто и почесто се може би поприсутни во јавноста, бидејќи градот не инвестира, односно општината не инвестира во ресурси во самите предпријатија, бидејќи ние сме сведоци дека се уште во градот имаме камиони кои кога го собираат ѓубрето смрди корни, течи по улиците и одамна веќе не се мијат улиците во градот како што на времето се миеле секојдневно. Така, меѓутоа, еве вашите решенија, пред неколку години поставивте корпи за отпадоци, укажувајќи дека не достигаат низ град, па исто така вашиот колега Иван Чулаковски имаше идеја за поставување на лимено корито под камионот за отпад за да не мириса, меѓутоа не наидувате на слух за примена на таквите решенија. Секогаш треба да е нешто многу скапо или пак и со помалку средства може да се направи ако нешто се сака? Се може да се направи, доколку се сака, и можам да ви кажам дека ние секојдневно можеме да излегуваме со такви герила акции и на тој начин да вршиме притисок, меѓутоа целта е да покажеме дека овие проблеми се секојдневни и мора да се решат. И можеби ќе звучи од моја страна да не речам агресивно, меѓутоа мора еднаш да се застани и да се реши што е приоритет во градот. Ние гледаме дека имаме камиони кои што течат и кои што создаваат смрдеа низ градот и кои што го собираат ѓубрето онака како што го собираат, меѓутоа мора да се најди начин да се набават нови камиони кои што би биле за доброто и за граѓаните, меѓутоа и за предпријатијата. Значи, решавањето на проблемите е системско. Мора градот да свати дека има своји приоритети. Ако чистотата ја ставиме на прво место,
тогаш ние би инвестирале во решавање на таквите проблеми. Меѓутоа, секоја партија која како ќе дојде на власт, си има своји партиски приоритети и многу ретко, да не речам никогаш, се слушаат нашите гласови, иако е во овој момент да речам дека се едни од гласовите од кои зависи работата на општината, меѓутоа побрзо ќе најдат начин да ги избегнат, отколку да ги слушнат и да постапат по нашите реакции. Да, сакам и тука да ве прашам, значи се декларирате како независни советници, да се навратиме малку наназад низ историскиот развој на поинаку. Бевте првата независна граѓанска иницијатива која што успеа да влезе во Советот и на некој начин пионери им го покажавте патот на останатите независни политичари како да влезат во ваквите тела на локалната самоуправа. И ова е втор мандат на поинаку во Советот, ако не се лажам, прво со 2 советника, сега со 3 советници. Се декларирате како независни, но често можеме да слушниме порано СДСМ кажуваше дека сте тројански коњи, дека соработувате со ВМРО, па кога дојде ВМРО на власт, дека сега им го правите советничкото мнозинство на СДСМ. Како да се обстани независен? Ние не се декларираме, туку сме независни, бидејќи кога сте независни советници, вие немате прво во самата кампања, не ги трошите парите на граѓаните, бидејќи од буџетот на државата не ви следуваат средства. Значи, се она што сме направиле сами, и ние во ниеден момент не сме ги злоупотребиле граѓаните и затоа велам не се декларираме, туку ние сме независни. Сега, кога такви луѓе ќе влезат во самите институции внатре, партиите ги сваќаат како најголемите непријатели кои што можат да постојат. Зошто? Бидејќи им се мешате во комоцијата и им создавате едно чувство дека вие можете да го земите приматот кој што го имаат тие. Не сваќајќи дека сите заедно сме влегле на ист начин во таа институција, меѓутоа разликата е во тоа што тие влегле со наши пари, работат во кампања против нас со нашите пари, користејќи пари од државниот буџет, прават кампањи па дури и против нас и не можеме да ги убедиме дека нашата цел не е партиска, туку нашата цел е градот да тргне напред. Токму заради тоа ни СДСМ, ни ВМРО ДПМН во ниеден момент не застанале и не искористиле нас како сојузници, туку цело време гледаат непријатели кои што мислат дека работат против она што го прават тие за градот. Токму заради тоа велам дека сме независни, бидејќи нашата цел е прво приоритетите на градот, а не приоритетите на нивните партиски структури и политичките интереси кои што ги имаат во самите партии. Тука настанува судирот и јас можам да ви набројам милион примери кога сме гласале заедно и со ВМРО ДПМН и со СДСМ, меѓутоа и голем број на примери кога заедно гласале некои одредени одлуки кои што биле само за нив добри, меѓутоа не за граѓаните и тогаш си нашле заеднички интерес и си ги поминале истите. Токму заради тоа тврдам дека независните советници се едно од најздравите ткива во локалните институции и дека може да се покаже дека само внатре институционално можете да ги направите промените, иако одат многу бавно, меѓутоа можеби ќе почнат да учат и политичките партии дека тоа е иднината на политиката. Често пати кај нас во политика се влегува заради личен интерес, да се постигне до повисока плата, директорско место, началничко и некои други раководни функции. Ви нуделе ли одредени политички партии некои високи позиции за да ве стават джеп и да ве стават на нивна страна од агендата? Јас можам само да кажам... Само една секунда да додадам исто, дека немаме значи во управните, во надзорните одбори на јавните предпријатија и немаме директори од редовите на поинаку. А во одреден период бевте нели мнозинство со ВМРО ДПМН на почетокот на оваа локална власт, па потоа се разотидовте затоа што критикувавте дека не сте задоволни со динамиката и спроведувањето на проектите. Токму заради тоа сакав да кажам дека притисоците, заканите, уцените се најголемите оружја кои не застануваат, тие секојдневно се користат и
Не би сакала да звучам депресивно или како да немам надеж, меѓутоа многу е тежок патот да го изодиш и да останеш на својата цел, бидејќи многу често, како што кажавте и вие, луѓето веќе имаат некоја смисла дека сте влегле таму за да направите нешто за себе. И можеби со текот на времето тоа почнува да му биде несватливо дека вие упорно одите кон тоа што сте го ветиле на граѓаните. Растурањето на тоа така наречена коалиција, која што од самиот почеток ние кажавме дека ја нема, е токму заради тоа. Какво е тоа давање директори нас или вас или нив или на ВМРО или на СДСМ. Целта на поинако е на местата кои што се клучни во градот, а тоа се директорите на јавните предпријатија, членовите на управните и на надзорните одбори, директорите на училиштата и така натаму, да бидат луѓе професионалци кои исполнуваат услови, кои што ќе покажат дека се менаџери во тие сами предпријатија. На самиот почеток ние нормално дека дадовме поддршка, бидејќи бевме уверени дека градоначалникот тоа ќе почне да го спроведува, бидејќи нашето барање беше единствено тоа, професионалци на клучни места кои што би ги одредиле, како што кажав и претходно, приоритетите и кои би се залагале за поубав град. Меѓутоа, бевме сведоци на партиско поставување на директори, партиско поставување на управни надзорни членови, се соочивме со голем број на непотизам, се соочивме со луѓе кои што не исполнуваат услови, на нетранспарентност, на работи за кои што ние претходно гласно сме коментирале и сме реагирале. Така да вие можете да му дадете на некој временски период за да покаже дали сака или не сака да работи. Меѓутоа, тој период кога ќе помине, сваќате дека за жал партијата е поважна од се и за жал она што си го имаат зацртано во партиите, тие по секоја цена сакаат да си го остварат. И сега се обидувате преку герили, значи да им дадете до знаење дека некои работи треба да се размрдаат и да продолжат да се одвиваат, да се забрза динамиката, без разлика на која политичка партија тоа и да се однесува. Имавме повеќе такви примери. Нели Чулаковски беше дел и од онаа група која што на времето го посипа Владимир Талевски со Владимирки, па низ дупките, низ градот стававте цвеќиња сакајќи да укажете дека треба да се закрпат. Исто така Чулаковски во костум се спушти со штица за бордење од врвот на Пелистер, да укажи дека со гондолата до никаде не е работата. Ги правите ли ваквите акции за поголема видливост и популарност на поинаку или пак едноставно институциите и раководните лица стануваат поагилни кога на ваков начин ќе бидат ставени на тапет? Јас можам да ви кажам дека во овој град се реагира само некој ако го исплукате максимално пред јавноста, односно ако го разголите во неговата неспособност. Токму заради тоа сме почнале на таков начин да реагираме. Не се работи за популарност, бидејќи за да организираш една герила, треба да се вложиш, треба да ги знаеш точно кои се проблемите, меѓутоа мораш да ги знаеш и решенијата. Ние за секоја наша герила, за која што сме реагирале, како што беше поставувањето на канти, неколку пати баравме да се набават. Кога видовме дека не ги набавуваат, ние излеговме и со сопствени средства на креативен начин поставивме канти во градот. Мене ако ме прашате, јас денес можам да излезам и уште 5 герили да направам заедно, мислам да направиме, бидејќи ние, од денес можеме да почнеме да садиме дрва. Ние се боревме да направиме еден заеднички нов градски парк каде нема ни едно посадено дрво. Значи, тоа е една од причините. Второ, можеме повторно да излеземе да поставуваме канти за ѓубре, бидејќи канти за ѓубре во градот нема. И оние кои се поставени се нефункционални или се набавени по цени кои што се многу сомнителни. Понатаму можеме да направиме герила, да излеземе со црева и да ги миеме улиците, бидејќи градот смрди корни, се е валкано и бојата која што ја бараме да ја постават пример на пешачките премини, самите луѓе кои се во јавните предпријатија кажуваат дека не може заради нечистотијата. Да не се навраќам на коритото кое што колегата сам го нацрта, сам го осмисли, го намести и истото беше тргнато, значи ние треба да поставиме 10 корита на сите камиони кои што се во градот, бидејќи тоа е единствениот начин да не смрди кога ќе го крева ѓубрето од улиците. И после вакви активности завршувате ли во полиција или во обвинителство? Може би имало такви случаи? Или пак за нешто друго да бидете пријавени? Пријавени, повикани и така натаму, меѓутоа тоа е и дел од она што го кажа претходно дека притисокот
уцените, заканите и начинот на кој што се однесуваат кон нас како кон граѓани на Битола е навистина срамен за денешно време. Меѓутоа, она што нас не води е идеалот и ние не сме таму дојдени и влезени за да пикнеме некој на работа, да се вработи, како што би рекол колегата мој, за баба ми, за дедо ми, за чичко ми, туку сме влезени нешто да направиме. За жал не можеме очигледно да се разбериме, не можеме да ги убедиме, меѓутоа тоа не значи дека треба да се откажеме. Ги оставивме барикадите позади нас, сега ја имаме панорамата на Битола овдека, иако инсектите и таму и тука ги имаше, па сега колку ефикасно запрашено ќе тестираме преку нас. Габи, сакав да те прашам, кога ги спомнавме овие герили акции, го спомнавме и Пелистер, и токму по предлог на поинаку беше едногласно донесена одлука за да се подготви техничка документација за гондола на Пелистер. Сонуваме за инфраструктура како Златибор во ситуации кога имаме пат од времето на Тито, кој што е тесен за Пелистер, со дупки, едва и 2 возила можат да се разминат. Значи ли проектот за гондолата реалност или фикција? Јас можам едно нешто да кажам во овие 8 години од како постои поинаку, дека ништо не е фикција. Се може да се направи доколку некој сака да го направи. Истото го кажувам и за гондолата. Кога излезе предлогот на поинаку, односно кога Чолаковски го објасни така како што го објасни најпросто и најприфатливо за цела популација, морам да кажам дека наидовме на толкав голем интерес кај голем број на граѓани, на битолчани, кои се понудија дека сакаат да ни помогнат и со документација, и со свое учество, и со своја помош, па дури и финансиски би биле заинтересирани да помогнат. Меѓутоа, за жал, одлуката е донесена во ноември, замислете, минатата година, до денес апсолутно никој нема дадено никаков налог за истата да почне да се процесуира. Повторно се враќаме на она дека тој што ја има извршната моќ, не сака очигледно да го слушни она што го бараат граѓаните, а ние сме представниците на тие граѓани и очигледно дека не сака да свати дека тоа ќе донеси бенефит за сите. Значи нема да донеси бенефит за мене, за дома, за колегата, за тебе или за било кој. Ќе донеси бенефит за градот. Не можам да ја разберам таа побуда, можеби заради тоа не сум член во партиите, иако морам да кажам дека да се биде активист е малце поголемо ниво отколку политичар, бидејќи кога сте политичар можете да седнете да си се договарате, да си се пазарите и така натаму. Гондолата може да биде реалност доколку некој сака да биде, кој има извршна моќ, односно градоначалникот, доколку почни да ја спроведува самата постапка. Нашата моќ е до тука институционална. Така, реалност каква е планинарскиот дом Копанки? Бевте едни од иницијаторите кои што предлага да се издвојат средства од буџетот на општина Битола за обнова на планинарскиот дом, и ако не се лажам се издвоја 3,8 милиони денари, нешто се направи, меѓутоа тоа е многу малку за да се возобнови домот. А како понатаму сега и колку беше прифатливо за вас од буџет од општина, значи од пари на граѓаните да се издвојуваат и да се даваат на планинарско друштво кое што е сопственик нели на планинарскиот дом? Знаете како, Копанки е веќе, ако не се лажам, скоро повеќе од 10 години запален. 11. Кариери изградиле политичари во градот врз база на Копанки. Наназад во изминатите 10 години, да не ги споменувам со име, еден куп политичари тераа кампања дека да дадеме пари за Копанки, да се направи Копанки. Да не повторувам дека и во двата случаи и на локално ниво се давале иницијативи да се одделат пари за Копанки. Имате две опции за Копанки, односно Битола има две опции, да го направи Копанки или да не го направи. Дали треба да ги даваме така парите, тоа одлучил некој суд кој што одлучил во корист на самото друштво, и јас сметам дека беше добра опцијата, се склучи договор со тоа планинарско друштво, општината има свој удел, може тоа да се направи, меѓутоа тогаш се враќаме на истиот момент кога стигнуваме до некакви уцени и до некакви несогласувања, бидејќи под плаштот да се поминат оние партиски работи,
нас не уценуваат со копанки, со паркот, со прифатилиштето за бездомни животни и вие мора да гласате некои одлуки за бидејќи тие се во пакет, како на пример што е буџетот, како што пример би бил ребаланс, би била измена на програма и вие не можете да ги одделите некои работи бидејќи тогаш ќе ви речат ако не оди ова, нема да оди ни ова. Одвоени се пари за копанки, стигнато е до некоја фаза, бидејќи немаше ни проект за копанки, морам тоа да го нагласам дека не постоеше ни проект за копанки, меѓутоа со толку малку средства и на таков начин многу тешко оди самата реализација и пак ќе се навратам, ние не можеме да значи немаме таква моќ да влезиме и да ги следиме парите или начинот на кој што се врши реализацијата на проектите. Нашата моќ застанува со носењето на одлука. Реализацијата оди во општина. Да, кога веќе ги спомна парите, како председател на совет и како советници информирани сте колку ќе чини Битфест, бидејќи веќе сме на старт на Битолско културно лето. Јас прочитав една изјава пред можеби 10 дена, дека кажа градоначалникот дека Битфест ќе кошта онолку колку што ќе одлучи советот. Тоа е толку да не речам безобразно, меѓутоа така звучи, бидејќи ние сме сведоци дека Битфест се отвора на 3 јули. До овој момент, јас како советник имам побарано информација од јавен карактер, дали ние располагаме со пари, дали имаме склучени договори, со кои се тие договори склучени, од каде би се исплатиле тие пари и така натаму, меѓутоа немам одговор и во овој момент, иако сум председател на совет, иако сум советник, јас апсолутно појма немам колку би коштал Битфест, а замислете обичните граѓани доколку сакаат да знаат како би дознале. Затоа зборувам дека ние импровизираме. Туку општината импровизира, излегува во јавност со некои своји представи на проекти, меѓутоа позади немаме никаква транспарентност. Значи не може да не знаеме колку пари ќе кошта тоа што се планира да се направи. Ќе ве потсетам, минатата година се доведовме во една таква ситуација кога културните работници се бунеа за своите средства, а ние тие средства сме ги изгласале, меѓутоа не биле доволни за да бидат исплатени за нив. Тоа се некои проблеми кои што се секојдневни и кои што не ги знаат обичните граѓани, меѓутоа треба да им се посочуваат и да знаат дека сите тие пари кои се трошат се мои, твои, наши, нивни и дека мора да се знае каде завршуваат. Така, значи, ова е летен период кога бројот на туристи во Битола е зголемен, нели Битфест има една од своите цели да привлече што повеќе туристи, да има возможи културна програма додека се во градот, доаѓаат нашите иселеници, посетуваат Битола, имаме гости од Холандија, редовни ни се турците, шетаат ни Широксокак, се сликаат под балконот на Елени Каринте, меѓутоа имаме впечаток дека колку што имаме туристи, толку имаме и кучина во градот, барем на Широксокак. Како да се реши проблемот? Стационарот кој што го направи општина Битола го нарековте настрешница. Нуди ли тој решение од општината, не убедуваат дека постепено ќе се реши проблемот со кучињата преку него? Значи, токму заради тоа и претходно кажав се нашите реакции. Заради тоа што ние не ги решаваме проблемите. Супер е да има култура во градот, супер е да има туристи и јас сакам да има и овој град мора на тој начин да живе. Меѓутоа, ние се уште се давиме во ѓубре, се давиме во тужби откаснати од кучиња и имаме огромни проблеми. Дали ќе се реши проблемот со кучињата? Нема да се реши, бидејќи јас ова го зборувам како советник скоро 7-8 години и доколку некој ме слушнел порано, тој проблем ќе беше помал. Сега веќе проблемот е огромен. Ние имаме една настрешница и ја нарекувам настрешница, бидејќи е настрешница, се работеше за 2 проекти, за другиот проект каде што требаше да се изгради прифатилиште за бездомни животни, не е распишана ни јавна набавка. Тоа е една настрешница која што не знам дали би можела во овој момент да го реши проблемот, бидејќи ние се соочуваме со 3 пати поголем број на кучиња од пред 6 години кога ние сме го 6-7 години кога сме го иницирале тој проблем. И токму едно од барањата на поинаку на самиот старт од градоначалникот и од локалната самоуправа на која дадовме поддршка беше итно решавање на тој проблем. Бидејќи сме го детектирале, секојдневно сме со граѓаните, секојдневно сме на улица, сме го детектирале како нешто што е проблем. Таквото бавно реализирање доведува до дополнителни проблеми, до илјадници
денари платени, вие самите имавте еден таков текст, колку илјади евра ние сме платиле за штета, со тие пари ние досега ќе го решевме проблемот. Значи Битола има проблеми на кои што чие решавање треба да се работи натака. Морам да нагласам дека ние сме гласале 2 буџети, сме дали поддршка на 2 буџети токму за изградба на такво прифатилиште. Токму заради тоа била нашата поддршка, меѓутоа сме биле излажени. Така, Инаку постои проект со дозвола за градба, со локација, со се, тоа е готово, завршена работа, само треба да се почне. Очигледно партизираноста ни е голема рак рана во ова општество и им одржавте добра лекција на советниците неодамна, укажувајќи пред јавноста дека се гласа по партиски клуч, значи ако некоја се носи одлука поврзана со директор кој што е од една партија, гласа левата страна од советот, доколку директорот е од другата партија, десната страна. Како да излеземе од ова партизираност? Мислам дека толку длабоко сме навлезени што за жал граѓаните почнуваат да губат надеж и со право почнуваат да губат надеж. Секогаш велиме не може полошо, меѓутоа сме изненадени. Може би и јас истото ќе го речам, бидејќи сметав дека во 2021 година, кога поинаку доби 3 советници и кога дадовме поддршка, навистина мислев дека сакат нешто, партијата која тогаш доби власт, дека сака нешто да направи и да смени огромни работи во градот кои што би значеле прво економски напредок на самиот град. За жал се разочарав. Нормално, не само јас, се разочара и граѓаните. Се продолжи со истото темпо како што се терало години и мене најмногу од се ме боли реченицата: ама 20 години ние правиме вака, сега тебе ти текна да сменуваш. Тоа е најголемиот проблем кој што се случува во општината, во државата, насекаде. Значи, клавањето, пак ќе се вратам на почетокот. Клавањето на луѓе, професионалци, кои што ги знаат внатре проблемите, не само во јавните предпријатија, насекаде. Почнувајќи од најситните проблеми, само на таков начин можеме ние да тргнеме напред. Меѓутоа, партиите мора да сватат дека тоа значи не форсирање на луѓе партиски. Значи, Битола има луѓе кои што се способни, кои што можат да работат и кои што би се докажале во секоја област. Меѓутоа не влегуваат во водите на политиката. Многу ретко влегуваат во водите на политиката, баш заради ова, бидејќи кога вие ќе дојдете со една идеја, кога ќе ја кажете таа идеја, бидејќи таа идеја не доаѓа од партијата, истата нема да биде слушната. Меѓутоа, поинаку е можеби доказ дека упорноста и останувањето на сопствениот став може да се резултира со промени. Ќе нагласам како и претходно дека може би одат бавно. Меѓутоа, иднината е само во такви промени на самиот систем и на самото осваќање на политичката функција. Дека кога ќе влезете во една институција, треба да се борите за општо добро, не за личен интерес. Да, на комисиските расправите доживуваат како јавен обвинител, ги караш раководителите, директорите за потрошени пари кои што ги бараат или пак нереализирани проекти. Помрднуваат ли работите од мртва точка со таков начин на однесување, некако како да се плашат одредени личности да се појават на тие комисиски расправи и посуствуваат? Јас, значи, моето однесување го темелам на тоа дека сите ние таму сме платени од народот и ние сите треба да внимаваме како се однесуваме со парите на народот. Таму не плаќаат битолчани, таму мора да внимаваме прво на нивните приоритети и навистина ми е криво на моменти што се создава таква слика, меѓутоа транспарентноста, отчетноста и тоа за секој денар мора да биде прво нешто за кое што ние како граѓани прво, а потоа како советници ќе се бориме. Токму заради тоа сакам да кажам дека на тие комисиски расправи мора ние да разбериме зошто би гласале за или зашто би гласале против. Доколку некој се плаши да дојди, тоа значи дека има нешто што крие и многу често сме сведоци дека некои од директорите не доаѓаат, меѓутоа јас не можам да кажам ништо повеќе освен дека очигледно дека не си ја бркаат работата. Оној што си ја брка работата ќе дојде и ќе каже. Значи не е лошо некогаш и да кажете дека нешто не може. Ако не може, не може. Ќе кажете која е причината зошто не може. Меѓутоа мора да завршиме со тие партиски одговори и партиско однесување внатре во институциите. Општината е на сите и општината работи со парите на сите нас.
Доаѓаш од независна граѓанска иницијатива, а воедно си и жена политичар. Дали поголеми обструкции трпиш како независен политичар или како жена? Јас можам да кажам дека тоа што сум жена е додадена вредност. Значи, прво во ова општество не може да сватат дека можеш да бидеш независен. Дека никој не може да се пазари, да те купи по наводници, дека не може да те уценува, дека немаш страв. Меѓутоа, тоа што си жена е додадена вредност на сето тоа, бидејќи, може би ќе бидам брутално искрена, ама ние се уште живееме во општество каде што велат Абреаман му текнало неја сега, зела, таја ќе ги средва работите. Мене ми е многу криво што се уште сме препознатливи по општество каде што немаме жени кои што се прогласени од општеството за успешни жени. Еве, јас лично ќе ве прашам дали ти познаваш некоја жена која општеството е прогласило за успешна. За жал, секоја која пробала се соочила со безброј удари кои што многу тешко може да ги преживее, да ги доживее и да опстои на политичката сцена. А тоа што доаѓам од независна листа е уште полошо, бидејќи позади мене јас немам никаква машинерија која би застанала да ме брани, која што би кажала дека чекајте, немојте и така натаму и така натаму. Патот кој што го одам како жена е мој личен и на моето семејство. Секако, во тоа имам поддршка премногу од сите оние кои што на некој начин се делат поинаку и кои го создале поинаку, и токму заради тоа е името поинаку. Бидејќи мора да сватиме дека мора поинаку да почнеме да функционираме и во градот, и во државата, и во политиката, и во активизмот, и во одбраната на жените. Бидејќи ние жените мора сами прво да почнеме да ги браниме жените за да имаме успешни жени. Дали ни се случува тоа? Имам впечаток дека најголемиот дел од критиките, од нападите вербални на интернет страниците доаѓаат токму од жена кон жена. Токму и јас сакав тоа да го кажам, дека навистина е поразително, прво да го кажам, второ да кажам дека е реалност и дека е факт. Жените се тие кои што навистина некогаш можат да бидат безмилосни и кои поддржуваат насилство, и навистина е можеби малце невкусно кога во тек на кампања се колнат во тоа дека ќе ги бранат жените, ќе има заштита на жените, истите тие кога ќе стигнат на функции поддржуваат насилници од нивните партии кои што напаѓаат жени и по социјални мрежи и во институции и така натаму. Јас не памтам некоја жена да станала јавно или да напишала јавно одбрана за друга жена, бидејќи очигледно се плаши дека во партијата нема да добие поддршка и подобро може да си речи ќути си, она кога не те засега тебе, не мора да значи дека треба да реагираш. А како твојот советнички мандат, твојата советничка кариера, ете сега како преседавач на Советот на општина Битола, се одразува врз семејството? Се соочуваат ли со одредени притисоци, закани, непријатни ситуации, па макар и вознемирување кога ги читаат сите оние навредливи постови што можеше да се видат на социјалните мрежи, било тоа во кампања или надвор од кампања? Моето семејство, како и секое друго, нормално живееме во 21 век, има пристап до се. Морам да кажам дека е многу тешко да го прифатиш сето тоа, меѓутоа поддршката која што пак ја добиваш те тера да не се откажуваш, меѓутоа за жал морам да признам дека јас одамна немам приватен живот и одамна на сите работи не само јас, туку и моето семејство мора да внимава 10 пати повеќе отколку оние кои имаат функции партиски. Бидејќи една грешка моја или на моето семејство ќе биде фатална, а доколку истата грешка би ја направил некој што доаѓа од партија, тоа нема да биде така сватено. Така да, секако дека да, мојата тежина која што јас ја носам, ја носи цело семејство, потесно и пошироко, бидејќи сите се во некаква заложничка драма на она што го работам јас, бидејќи немаме право на грешка. Кога велам грешка, зборувам за обичен нормален живот. Да, и носејќи цела оваа тежина, дали твојата ќерка, например, би прифатила да се занимава со политика натака во животот? Да бидам искрена, не верувам дека би се занимавала со политика, меѓутоа морам да кажам дека му сум некаков пример и гледам дека и самата е многу понезависна и многу повеќе сваќа дека она што сам ќе си го заслужиш,
е многу повредно отколку она што би го добил по полесниот пат и би поќутил. Тоа мислам дека и за мене е една од најголемите награди кои што можам да ги добијам, бидејќи кога растите дете, а се борите со 10 други работи, посебно со две огромни политички партии, можете само да направите некој кој што е многу поспособен и посамостоен. Посакува ли Габриела да биде идна градоначалничка на Битола? Јас не можам да кажам пред време некои работи, меѓутоа можам сега одма да ти признам дека јас од онај пат кој што се нарекува Битола пред се, нема да отстапам и нема, се ќе направам што е во моја моќ градот да не биде заложник на никаква партиска фигура која што би функционирала и би го водела градот под некоја си машинерија која што ќе му наредува како да се однесува. Граѓаните се тие кои што ќе кажат, кои даваат поддршка и сметам дека единственото нешто кое на овој град му треба е луѓе кои што си го сакаат градот. Така и визави тоа на самата маичка ви пишува Битола пред се. Пораката е јасна, меѓутоа да го заокружиме нашиот разговор, што би порачале? Дека навистина Битола е пред се и навистина дека се додека веруваме, дека не веруваме, туку се додека покажуваме дека ние сме таму, избрани од граѓаните, да се бориме само за Битола и за она што значи добробит за градот и не ги клаваме нашите лични интереси пред другите интереси, тогаш можеме да зборуваме и за независност, и за иднина, и за нешто што би значело во градот понатаму развој. Така да, Битола е пред се, и за мене, и за моите колеги кои се советници, меѓутоа и за сите оние кои што го поддржуваат поинаку и кои веруваат се уште дека Битола може навистина поинаку да функционира. Јас ти благодарам, Габриела. Ви благодарам јас.